овие наши народни дебати така се поставени како дебати на кои што учество и збор има македонскиот народ, секој оној кој што се чувствува достоен претставник да биде тука како дел од македонскиот народ, да застане во одбрана на македонските национални и државни интереси, е добре дојден и му се дава, ете, полно право да може да го искаже своето мислење и да го сподели како со нас, така и со сите оние кои што ќе ги гледаат понатаму овие снимени видеоматеријали, бидејќи тоа е во функција да се интернационализира македонското прашање, односно проблемите поврзани со истото, кои што сега ги искусуваме ние, македонскиот народ. Денеска исто така спонтано произлезе и, ете, изборот на овие денешни учесници во дебатата, кои што ќе говорат секој од свој аспект, од тоа како ги доживува и како ги согледува проблемите и потребата да се искаже за тоа. Тоа се луѓе кои што секојдневно тука поминуваат, потпишуваат петиција, разговараме за тие актуелни проблеми, ќе ви се претстават тие самите, а во овој момент исто така сосема непланирано за денеска, меѓутоа многу убаво изненадување за сите нас и присуството на госпоѓа Вера Лалчевска, која што е наша млада Македонка, која што пред некое време докторираше на тема важноста да се биде Македонец, што е многу актуелно. Што е многу актуелно во оваа ситуација, така што еве ќе имате можност лично таа да се обрати од ова место. А тука е и госпоѓа Петра Николовска, која што исто така ќе каже нешто, и господинот, сега ве молам само името, Никола Јанковски, и тој ќе има така од свој аспект да каже за својата мака поврзана со актуелните состојби, па да не должиме веќе, еве да му дадеме, да дадеме предност, ајде како ќе се договорите. Добро, добро.